Промотивен митинг на СДСМ вчера вечер се одржа во Крајниот Исток. Кандидатот за председател Стево Пендаровски посочи дека по 17 години чекање започна преговарачката рамка со Европската Унија. Дециден е дека со влез во Унијата се гарантира македонскиот идентитет, македонскиот јазик и македонското име. После 17 долги години чекање ги отворивме, ги започнавме преговорите со Европската Унија. Ниту една политичка гарнитура предходно, а не пак предходната влада, немаше храброст да ги отвори тие преговори затоа што се ги чуваа фотелите, парите, моќта и власта. Оваа политичка структура, од која јас сум дел веќе 20 години наназад, се одважи, ја прифати Европската преговарачка рамка со која се гарантира, повторам, се гарантира македонскиот национален идентитет, се гарантира самобитноста и посебноста на македонскиот литературен јазик, се гарантира македонското име. Гаранцијата е дека македонското име со таа рамка нема никогаш да загине. Пендаровски во оваа прилика ги повика граѓаните да излезат на 24 април и да го остварат своето право на глас.